Поранешна županка на Сисачко-Мославската Županија Марина Ловрик и другите обвинети за голем број коруптивни дела за овој судски случај денес беа осудени во Županскиот суд во Загреб. Сите биле прогласени за виновни. Марина е обвинета за примање подкуп од 100.000 евра од некој предприемач кој соработувал со судските власти. Осудена е на 7 години затвор. Таа исто така се товари и за други кривични коруптивни дела.